Поздрав, драги гледачи. Денешната емисија е започнуваме малце поинаку и може би ќе ве зачуди, но мој гостин е пчелар. Зошто пчелар? На било која туристичка тура, семинари, секаде кај што имате услуги во хотелот, за појадок ќе добиете едно метче. Што значи на некој начин ја пренесуваме таа туристичка приказна или го имаме како нешто што е навистина секојдневно, тоа е појадокот да започне со мед. Би сакала да им се представиш на гледачите и да кажеме зашто се работи и што е пчеларство. Јас сум Александар Михајловски, сум пчелар веќе повеќе од 30 години сигурно. Сум започнал како млад да се интересирам за оваа работа, да се занимавам со дружење со пчелите и од тоа да екзистирам на одреден начин. Тоа ми била целта. И во тоа време имаше многу, кога почнав јас имаше многу малку информација околу пчеларството, многу малку канали како да се стане пчелар, за разлика од денес, кај што имаме многу повеќе отвореност за информации со интернетот. Како се станува пчелар? Пчелар се станува со тоа што најпаметно да се стане со тоа што ќе се најде ментор. Значи, менторот е посебен тип на човек кој што има пчели онолку колку што почетникот би сакал да има еден ден. И има обем на пчеларење, целокупно пчеларење. Тоа е пчеларска операција, обично се вика. Значи, целото негово пчеларство да е во обем колку што он би сакал да биде еден ден. Си се проектира самиот себе си во еден ден во иднина кога би станал пчелар. Да, кога би станал пчелар, колку би имал он пчелни семејства, и тоа е прво и основно, па потоа идеме на другите придружни елементи од опрема, од техника, од превозни средства и така натаму. Се што треба, значи простори, се тоа треба да се види со своји очи. Треба да се доживее. Значи, најдобриот начин е барем една година да се биде помошник. Значи, калфа, чирак, на некој веќе етаблиран пчелар, реков во големина, да се влезе во целата во некои пропорции кои што тој ги има и тој што аспирира да биде пчелар, да ги солови. Значи, најтешкиот начин е другата спротивност на тоа да се почне сам и со литература или само со читање, уште полошо со читање од интернет. А овој другиот начин, кој што го кажав јас со ментор, вклучува и паралелно читање и учење на занаетот. Значи, не е баш едноставно. И има и друг, трет начин кога што се доаѓа до занимањето со помош на класичното образование, значи студирање на некои од стручните прво средни школи, па потоа факултетите. И тогаш може да се дојде до исто така до едно високо ниво на пчеларење, високо и задоволително за пчеларот, успешно да се започне пчеларењето. Ама како пчеларење успехот е во тоа да се одржат пчелите. Но пчеларот не е еко фрик, да кажем, не е некој еколошки манијак, па сега да чува пчели само заради пчелите. Значи, обично сите 99% од луѓето кои започнуваат со пчеларење ги чуваат пчелите за да го добијат нивниот главен производ, медот. Потоа и на другите производи се мисли и на поленот, и на прополисот, и најпосле на млечот и на отровот, на крај на краевите. Значи, тоа е тежок пат да се дојде до
всушност до чист мед во денешно време. Значи, да се знае, бидејќи пчелата е синтеза на целата околина. Значи, целата околина во просторот. Значи, имаме материјален свет, кај што имаме многу влијанија од времето, од условите кои што се во околината еколошките. Има ли влијание сега ова загадување? Има различни видови на загадување. Значи, видете, во минатото, јас кога почнав со пчеларење, пчелите беа користени како биолошки детектори за откривање на аерозагадување. Како биолошки детектори. Значи, тогаш се немаше апаратури, немаше тестери и такви работи како сега денеска што се има. И практично со тоа се докажа дека таму кај што преживува и екзистира и просперира пчелата, таму е сосема сигурно и за човекот да просперира. Онаму кај што не може да просперира пчелата, кај што угинува, практично загадувањето ги преминува биолошките граници. И тогаш човекот е загрозен. Значи, има одреден тип на загадување. Тоа е идеологија. Загадувањето е идеологија, според мене. Значи, не е реалност. Во минатото, кога сум почнал, јас во околината на Скопје, било позагадено, во смисла на денешниот стандард загаденост, него колку што е сега. Тоа може да си го видат луѓето и по снегот. Снегот за 2-3 дена беше темен црн, а сега е бел. И после толку денови, значи поминати со снег. Значи, работата е сосема друга. Значи, неаме сега само такво загадување. Аерозагадување. Загадувањето е многу помало во околината, него што било порано, кога беше индустријата, кога имавме голема јака индустрија. Сега имаме обратно, имаме друг тип на загадување за кој што не се зборува, а тоа е радиолошкото или радиозагадување. Например, тоа никој не го спомнува, никој не ги спомнува тие антени кои што постојат по зградите, по брдата, по планините. Тие предизвикуваат многу негативни ефекти. Значи, самата промена на фреквенцијата што се прави од време на време од радиопредавателите, радиопровајдерите и телекомуникацијските провајдери, им пречи на пчелите. Толку им пречи што тие умираат во масовни бројки. Значи, пчелните семејства... А не се зборува за тоа. А не се зборува за тоа. Сакам тоа да ви кажам. Се зборува за друго тип на загадување кој што уопште не е релевантен во моментов. Се прави некоја демагошка магла, а ова се занемарува. И тоа интересно е дека само неколку истражувања се направени за тоа и тие истражувања ги има на интернет, па ги снемува. Значи, пак постои некој вид на цензура, која што ги отстранува тие информации и тие истражувања од целиот јавен дискурс. Кажи ми грубо колку има пчелари во Македонија, има ли некоја евиденција? Под пчелар се подразбира човек кој што пчува пчели и такви луѓе имаме во Македонија голема бројка, можеби околу 70.000 се такви луѓе. Тоа е многу променливо, значи дури некои се откажуваат, пак се прифаќаат, а некои едноставно се откажуваат, се појавуваат нови луѓе. Значи стално имаме нови луѓе и тоа е еден добар пазар за одреден број на наши пчелари кои што практично живеат од почетниците, кои што ја гледаат само цената на медот и не знаат ништо за начинот како се добива. И мислејќи само на тоа, се привлечени од дејноста и стануваат пчелари. И затоа ние сега имаме многу повеќе пчелари отколку што, например, има по глава на жител
него што има, например, други западни земји што имаат. Многу, далеко повеќе. Ние, Србија, Бугарија, такви сме. Значи, со многу луѓе кои што се обидуваат да бидат пчелари и во суштина на подолг рок се неуспешни пчелари. Затоа што ви реков, почнуваат на тој самосталниот начин, најчесто гледано самостално си купуваат сандачиња како да си купиш компјутер и сега ништо не знаеш за програми, не знаеш ништо и одеднаш ќе добие на мониторот црн екран и не знаеш што му се случило. Значи тоа исто се случува и со пчелите, одеднаш умираат и не знаеш што се случува. Или па производот му е загаден, ама не прифаќа пчеларот обично дека му е загаден. Затоа што мисли дека следејќи ги некои други постапки, примери, нешто што прочитал, нешто што видел, не дочул, не довидел до крај. Значи тоа се многу недоречености тука. Значи кога се гледа на слика е едно, кога се прави во пракса е сосема друго. И дури во пракса многу пчелари кои се ментори за своите ученици не им кажуваат се што прават. Да, значи, и дури тоа се случува. На некој начин е нормално да заштити својот мед. Постои здружение на пчелари. Постојат здруженија, бидејќи пчеларите во зимскиот период се безделничари, не знаат што да прават, а многу се нервозни, заради тоа што ги чекаат пчелите да презимат, а практично и самите себе сите своји надежи ги рециклираат во тој период, ако случајно се случи да не презимат пчелите, тоа се тие зимски загуби што ќе ги доживеат, ако ги се катастрофални, тоа ќе биде големо назадување за секој пчелар. И затоа, обично во тој период, сите пчелари сакаат да се социализираат, а во другиот период, која е активна сезона, сакаат да бидат индивидуални и се изолираат, али тогаш сакаат да се социализираат и се дружат. И додат во здруженија и слушаат предавања. Обично си организираат здруженијата предавања, викаат предавачи, искусни пчелари или академски пчелари од разни места, може и од кај нас, примерно повеќе градови, сега се спремаат неколку серии на предавања кои што луѓето ги посетуваат, паралелно со тоа и они се гледаат меѓу себе, си разменуваат искуства, кажуваат како било сезоната што поминала, како поминале со пчелите, како поминале со медот и разменуваат информации, разменуваат импресии и знаења. Колку во однос на производство на мед сме на некој ранг, да речеме, во однос на другиве околу нас земји? Па видите, медот е релативна работа сега, во денешно време. Порано беше некој начин баук да се даваат и да се пренесуваат информации за фалсификување на мед. Сега практично нема никаква ограда околу тоа. Секој може да дојде до информации, до текстовите на старите патенти. Постои некоја контрола на тоа каков мед е во смисла на тоа? Постои начелно контрола. Мислам, не постои реална контрола. Значи, не постои реална контрола. Се прават многу... Во денешно време може да се направи буквално све да се изфалсификува. Медот е многу лесен за фалсификување и тоа што викате вие со тие пакувањата во хотелите, многу често се добива и прав мед, сум приметил јас и тоа, дека имало и прав мед, ама многу често се добива фалсификат, што се вика мед, во тие пакувања. Значи, секаде нема да најдеме мед на пазарот, ние пчеларите не произведуваме чист природен мед. Чист природен мед подразбира да потекнува само од пчелите и само од околинската природа. Значи да не му е ништо додадено, ништо да не му е одземено. И има шанси да се добие таков мед. Па видете, тоа е баш убаво вака што видите во денешно време како и со другите видови на храна, баш тоа е најтешко, значи да се добие правиот природен производ и потоа дури ако се добие,
интересна работа. Во меѓувреме цели генерации израснале на фалсификати и тие не се способни ни да го познаат и да го ценат тој производ. Значи природниот производ. Интересна работа тоа. Значи, ако ја земете, например, викаат дека највеќе се фалсификува во светот маслиновото масло и медот. Еве за пример со маслиновото масло ќе ви дам, да не биде со медот, идентична е ситуацијата. Ние донесовме од одмор маслиново масло подарок од Албанија на човек што произведува маслиново масло, го донесовме на баба и го подаревме маслиновото масло. После некое време ни го врати, ја ова не можам да го јадам. Беше одговор. Многу ми е јако. А тоа е чист. Да. Чисто, ладно цедено маслино. Исто е со медот. Иста ситуација. Значи, им давате на луѓето чист природен мед и они реагираат негативно. Затоа што веќе испрофилиран им е вкусот на фалсификатите, кои ги имаат во продавниците, кои се делумни. Значи, имате во нашиот мед се извезува ден денеска некако стока која се продава на запад во интегрална количина, интегрална содржина, него се користи како зачин за другите фалсификати, да се прават фалсификати. Значи 10% од нашиот мед да се додаде во било кој друга сладка супстанца, се добива, се поминува на анализи на контроли, тие што ги викаме провизорни, и се поминува на контроли и се добива шмек кој што е прифатлив за гаѓаните кои што не знаат што е чист природен мед. Дали е тоа само кај нас така или? Не, секаде е така. Тоа сакам да ви кажам, на запад е така. Значи тоа истото го прават на запад. Например, мене ми барале костенов мед од Словенија, а ние јадевме костенов мед во тоа време во Македонија од Медекс. Медекс произведуваше костенов мед. Никогаш Медекс не продавал чист костенов мед. Значи секогаш го мешал со нешто друго, за да со баграмов мед или со нешто друго, за да го разблажи тој јака арома, јак укус на природниот костенов мед. Значи тоа е премногу јако за обичниот конзумент кој што не го навикнал. Значи храната е навика. И затоа борбата за природен мед е веќе изгубена. Дефинитивно во Европска унија е изгубена. До пред короната се водеше голема борба за чистота на медот и се правеа огромни контроли, се правеа цели институти кои што открива фалсификати, кои што ги проверува уште на граница. Сега, после тоа се смени политиката на ЕУ, сега е дозволено везување на фалсификати без проблем и цената на медот како поим падна многу ниско во европски рамки и сега автоматски тоа донесе ниски цени и кај нас и кај секаде. Сега ние не може да се прилагодиме толку брзо на таа промена на политиката, на насоката во политиката. И најспособни за тоа се гледам младите пчелари кои што безскрупулозно влегуваат во како бизнис. Варијанта. Да, влегуваат како бизнис, сваќаат дека народот и институциите не се способни да ги контролираат тие работи, нити се заинтересирани, реално земено, не се заинтересирани. Самиот народ не е заинтересиран за чист мед, реално земено. Значи, ако му го дадам, медот реагира негативно многу често, во голем и висок процент. Па мислам дека фали некое образование во смисла на тоа, за да можеш да препознаеш и во денешно време, видите што се случува, целата таа политика што ја кажам за храната се одразува на целото земјоделие, целата агрокултура, апикултурата во смисла на овоштарници, овошки, третирање на овошките со инсектициди, со пестициди, секакви. И целото тоа милје околу, значи реков дека пчелата е синтеза.
Значи, она го носи секој радиобран и секој електрицитет и секоја хемикалија од околината ја носи во сандакот и ја синтетизира во медот. Медот е како некој вид енергија за следните генерации. Значи, од медот што го собира една пчела не живее она сама, живеат новите поколенија, што ќе дадат после нејзе. Таа живее од нектарот во моментот што постои. И е многу тешко да се свати тоа дека како синтеза пчеларството во денешно време нема капацитет да генерира количини на природен мед кои што би го задоволиле пазарот. И тоа го немало ни кога сум почнувал јас. Затоа што јас сега се сеќам, мене практично оваа идеологија за добивање на чист природен мед не ми била пренесена преку моите колеги од околината, преку здруженијата што сум ги контактирал, туку од Европска унија, од таа политика што беше за добивање на природен мед. А во околината баш обратно, значи се правеше како влегуваше цената, се спушташе цената на шеќерот на се пониско и пониско, така пчеларите со радост ја прифаќаат таа техника да им се дава на пчелите шеќер, да се прихрануваат во лоши периоди, за да се преживеат и тие и да се добие плюс многу поголема количина на мед. Јас сум ги осудувал етички тие пчелари кои што во сред сезона прихранувале пчели со шеќерен сироп. А тие се во денешно време единствените успешни пчелари. Другите се банкрот. Од друга страна се вели дека животот на планетава пчелата е многу значајна. Како не? И дека незиното изумирање би значило и крај на животот. Да, тоа е алката што поврзува многу ланци во природата. Не е како што зборува за тоа Алберт Ајнштајн изјавил тоа не е точно. Не е, мислам, ни прво не го изјавил тоа Алберт Ајнштајн, второ не е ни точно дека ќе изумре човештвото и дека нема што да се храни. Има што да се храни, значи тоа е, например, околу 1/3 од ентомофилните растинија ќе бидат оштетени ако ги нема пчелите како род. Значи, нашата медоносна пчела е еден субјект кој што е во еден член од таа фамилија. Од друга страна, напис. Пчеларството или местата кај што пчелите се, кажува дека таа е чиста средина, дека е почиста, дека да. Значи, пчелите ги имате во Скопје, кај што е наводно најзагадено место, така се тврди во таа демагогија. Во Македонија, например, сега зборувам за Македонија, најзагадениот град, само така зборуваат, некои си информации расподелуваат. Не е тоа ништо точно, затоа што пчелите во Скопје ги врие од пчели. Значи, можеби најмногу концентрација има во Македонија, околу Скопје, во Скопје, во самиот град. Значи, во самиот град се чуваат пчели. Во дворови, меѓу дворови, куќи, на балкони, на подкровја, на кровови, секаде се чуваат пчели и може да се чува. Значи, тоа воопште не е... А иако го прават луѓето доста прикриено, некојаш тајно, затоа што стравови постојат, ама тоа и во Словенија може да видите, во дворовите на училиштата се чуваат пчели. Така да се учат децата да бидат во близина на пчелите и да сватат која е важноста на тоа. Значи, треба тоа ќе си остане секојаш еден вид на биоиндикатор. Значи, ако видите дека во вашата околина на пчелите му умрале, тогаш е прашање на... Да. Значи, алармирате се и вие, затоа што имате некакво загадување за кое што можеби не се зборува, ама постои. Ама тие се првите кои ќе ни кажат. Тие се тие што како синтеза го почувствувале и го осетиле. Она што ме наведе да направиме муавет за пчелите и пчеларството,
на некој начин, спомнавте во Словенија, има еден тип на туризам кој се вика апитуризам, кој е во подем и кој едноставно дава и една друга варијанта на заработка или на носење на луѓе или туристи во однос на тоа. Ајде кажете ми нешто повеќе за апитуризмот. Па јас се сретнав со апитуризмот на Словенија кога бев во Словенија. И тоа бев запрепастен, затоа што таму туризмот беше како секција, еден вид на секции во основни школи застапен. Значи, имаат туристички секции во основните училишта, во кои што децата синтетизира, го користеа тој поим на туризам, го користеа за да се едуцираат во прагматичен аспект, за прагматично да се едуцираат за сите тие работи кои што се неопходни за да се постигне едно ниво на туризам. Значи, да се знаат јазици, че затоа им требаат јазици. Да се знае околината, што се има, затоа им треба историја, им треба археологија, им треба, значи, ги учат предметите, што ние ги учиме како теорија од учебници, ги учат прагматично. Значи, со тоа синтетизирање во туристичка секција. И водичи на многу групи, настани, такви, они имаат капацитет да организираат цели конгреси со по 5000 учесници, кои што ги шетаа низ Словенија со дечиња практично. Со дечиња водичи. Значи, водич дете кое што е способно да ви објасни се кај што ве носи, да ви раскаже се за тоа, све научило, све видело, све дознало и знае на јазик кој што вие го разбирате. Значи, ве групираат по јазици, ве групираат по... Значи, тоа туризмот е специјална, ја тогаш сватив дека туризмот е една насока општествена, кај што општеството треба да се насочи уште од почеток, значи од најниските возрасти и понатака тие деца што стасуваат веќе во зрели години, тие се ориентирани веќе да сватат или да почитуваат што е туризмот, кои се тие потребни состојки што треба да се има, што е да примиш некој странец и да му внесеш, да му дадеш нешто од себе си, да свати каде дошол, да си отиде побогат. А тоа е и да биде задоволен од посетата, и да дојде пак, и да препорача. Апсолутно. И тоа ниво на туризам сега што го гледаме во Словенија е резултат на веќе години и децении наназад инвестирање сериозно инвестирање во таа насока. Значи, не е нешто индивидуално, како кај што е, и во Бугарија, и во Албанија. Тоа се индивидуални напори на луѓе кои што се ентузијасти. Пробува да се снајдат. Да, ентузијасти, кои што покушаваат да се нашле во некои туристички зони и сега прават, како и пчелите, по примерот на пчелите, прават синтеза на тоа што се они, како луѓе, пчелари се, ама и туристи има околината, таа да ги водиме на пчеларник, да им објасниме нешто за пчелите, прават специјални пчеларници во кои што има различни кошари, кои што се од историски аспект, различни градации, значи од минато време, среден век, па понатака како се чувале пчели на локацијата. И во секој случај многу интересни туристички тури се прават од индивидуалци. И некојаш имаме туризам само стручен, значи туризам кој што е од пчелари за пчелари, значи и тоа е многу интересно. Дефинитивно. И тоа е голем капацитет. Подготовка за нешто што не размислуваме и не дека може. Да, може. И имаме за самата локален туризам, значи да се локалните жители да си ја запознаат земјата во кој што живеат. Значи, кај нас имаме обвртна пропаганда, секој да се исцели, веќе моите деца размислуваат за заминување, се дечиња од 15-17 години. Они размислуваат да си заминат од тука
без да ја запознаат опште Македонија. Значи, Македонија е за нив непозната, а веќе не е интересна за запознавање. И тежнеат да отидат некаде на друго место, кај што обратно, кај што се инвестирало во туризмот и кај што е направен еден пат по кој треба да се оди. Значи, тој туристички глас што се шири за Словенија и баш е создаден со мали дечиња од љубители на самата земја, кои што си ја запознале самата своја собствената земја и ја пренесуваат таа љубов на сите дојденци. На тој начин колку Сдруженијето на пчелари, Сдруженијата на пчелари во Македонија се свесни дека тој друг тип на бизнис може да... Многу малку воопшто. Имало ли некакви можности за посети, обуки или едноставно... Имало можности за тоа. Значи, има интерес. Ние, кога еден период издававме списанија за пчеларство и правевме такви иницијативи, и тогаш беше тоа баш како да се удира со глава во зид. Значи, тоа беше толку непозната и чудна работа, да се представуваат достигања на индивидуални пчелари или па организирани пчеларства преку сојузи, преку здруженија од други средини да се пренесуваат кај нас. Тоа беше многу чудни информации и беа мотивацијата за тоа беше несватлива за нашите луѓе кои што се грчевито се бореа за базичните пчеларски дисциплини, значи како да се преживее пчелата, како да се извади што може повеќе мед. Дури некои не размислуваат, да ви кажам искрено, почнуваат со пчеларство и се бават со производство на мед, знаат дека тоа им е главна мотивација, ама кога ќе дојде медот, они не доаѓаат неспремни, тоест не знаат во што да го стават. И кога ќе се добие мед природен, имаме ситуации кога природата е издашна во некои периоди, и тогаш пчеларите немаат капацитет да го складираат медот како што треба правилно. И ние се бавиме со тие базични проблеми, а за ова да размислуваме за пчеларството, за туризмот. Значи, за туризмот има посебни барања кои што мора да бидат задоволени од материјална гледна точка, ама специјално од најбитната и најзанемарена работа е да се види самата структура на личноста која што се занимава со туризам. Тоа е да биде човекот гостолюбив. Значи, што значи тоа гостолюбие? Како тоа да се дефинира? Лично сметам дека треба една државна поддршка околу тоа и дека едноставно агенциите за туризам која на некој начин е промотор на тоа што го има во Македонија, мислам дека не е ни свесна дека таков тип на туризам треба да се развива и дека тој може да се развива. Да, видите како има и јак капацитет има. Тоа да ви кажам, тоа што ви кажувате вие за Словенија, например, Словенија го обезбеди тоа преку пчеларски сојуз на Словенија, во кој што членува неколку луѓе кои што беа свесни за капацитетот на таа работа, значи туризмот, и кој што за председател не одбра оперативец, него одбра политичар, кој што беше виден со години и така добија државна помош. Значи, во нивната прва национална валута што беше застапена пчелата. Така да има државна помош беше довршен домот, што самите го започнаа за пчеларство, кој што беше баш маркетингшки ориентиран за пчеларски туризам. Огромен пчеларски дом и пчеларска институција. И многу такви домови, значи здруженијата си купуваат земјиште, си купуваат, си градат објекти на земјиштето и си се дружат во тие домови. Пчеларски домови како ловечки домови што знаеме дека постојат или планинарски домови што знаеме дека постојат. Има во Словенија пчеларски домови. Цела една мрежа на такви домови. Значи тоа се прави со долги години наназад, значи не е тоа тенденција од вчера. И интересно дека државната помош на кој начин се добива. Значи не се добива преку апели во јавноста,
молење, барање, него се добива на многу попрагматичен начин, значи со бирање на одредени луѓе кои што ќе бидат свесни и кои што ќе работат за интересот на пчеларството како базично, видете прво треба да се снабдат пчеларите со базичните работи. Не можете да имате пчеларски туризам ако имате пчелари кои што во тенџериња собираат мед. Значи морате да ги совладате тие базични работи, а тоа го добиваат словенците со тие предпристапни фондови. И тоа е нели за предпристапно влегување во Европска унија, за предпристапните фондови се прави договори. Договорот е баш во тоа. Значи за кој период колку од дел од пазарот во Европска унија треба да се заземе и на што се аспирира. Значи на кој дел од пазарот се аспирира. И меѓу кои што словенците одредиле дека им е важно да имаат пчеларско производство и бараат од Европска унија да им помогне финансиски, да им врати дел од средствата што не ги уплаќаат на Европска унија, да им ги врати повторно во примерното производство. Значи во задоволување на примерното производство, барањето што ги има примерно однос Македонија Словенија, колку пчелари во Македонија или во Словенија, дали бројот е тука некаде исти? Приближно е исти. Зошто не научивме ништо од нив? Ние учиме многу од нив, ама сето тоа што... За да дојдеме на тоа ниво на кое е Словенија? За да дојдеме на тоа ниво треба заедништво. Значи треба да се свати дека поединецот како поединец е многу слаб, не може да придонесе многу. Дефинитивно. И дека треба да се организираат повеќе групички. Значи, организирањето не е одење преку државата директно на врвот, преку врвот, него одењето е во помали групи. Значи, кога еден пчелар ќе може да долго време да се дружи и да соработува, значи на бизнис план, значи на прагматичен начин со повеќе пчелари други, вие што викате здружение. Здруженијата кај нас не се соработници. Тоа се индивидуални пчелари кои што не знаат што да прават во зима и доаѓаат, слушаат предавања. Иначе се конкуренти на пазарот. А наместо да се здружат, како да се работуваат во сезоната, зборувам, значи да си прават заеднички програми, заеднички развојни идеи, тие индивидуално се развиваат, индивидуално и конкурентно се чувствуваат еден према друг и на тој начин знаете како се дружат како волк со волк, волците подобро се дружат, душе не е така баш. Не можам како да ви опишам, значи волк самотник со волк самотник не може да се здружи. Значи треба да бидат колектив. Дефинитивно. И тоа треба така треба да работат. А не здружението не е во Македонија не е само однос или грижа или било што со Министерство за земјоделие, да речеме. Дали се свесни дека тоа се тие баш индивидуални, да ви кажам, напори на одредени индивидуалци кои што пробиваат низ партискив систем и така зависно нивното навлегување во пчеларството, нивната стручност, даваат некакви насоки кои што траат колку што трае мандатот на нивната партија дека се они на власт и така. Толку трае тоа. Потоа се врти некаде во следниот период се врти веќе за 180 степени, мислам, се врти скроз друга политика се добива, па се губи тој залет и нормално. Тоа е нормална работа како за секој друг. Вие донесовте едно списание кое излегуваше некогаш. Порано. Сега веќе го нема ни тоа. Едноставно не можам да разберам по медиумите и по пишаните весници многу малце може да се сретне нешто за пчеларство. Едноставно мислам дека недоволните информации водат кон погрешен пат. Пак ќе кажам, единствената варијанта се здруженијата кои на некој начин повеќе се на папир, отколку што се на вистина здруженија, и тоа не води кон некоја подобра политика на сето тоа што е врзано со пчеларство. Има ли надеж, има ли можност да тоа се исправи?
Ние сме за жал на крај на муабетов, така да би... Видете, доека не се смени таа самотничка логика на пчеларите, не може да се направи ништо. Значи, пчеларот, индивидуалец, ако се здружи со повеќе пчелари и работат заедно, потоа ќе можат тие групички да се здружат во нешто поголемо и тие, значи, на тој начин таа култура на заедничко работење ќе се зголемува. Ако не дојде до тоа, тие ќе бидат индивидуални и ќе бидат манипулирани од политиката секако. Значи, тоа е трагедија, ама така ќе биде секогаш. И ние како дејност нема да обстанеме во новиот светски поредок што ни се подготвува, затоа што медот може хемиски се добие. Денешно време може она што го викаме ние подразбираме под мед, тоа може да се добие хемиски. И сега тоа што ќе се добие хемиски е далеку поевтино, е полесно за дистрибуција, полесно за чување, полесно за се и поекономично отколку природното. И затоа тешко е да се направи некоја светла перспектива за пчеларството во Македонија и во Балканот и во Европа, а не знам за другите делови. Самото тоа и овој апитуризам кој е на некој начин во подем, да речем. Да. Еве, Словенија многу добро го користи тоа. Кај нас се шансите се помали да тоа заживе. Имаме ли ние? Има, видете дека има, но тоа е се резултат на индивидуалните залагања. Значи, индивидуалните залагања може да ги сватиме и како семејни залагања. Значи, бактично пчеларот во пчеларството е успешен онолку што има поддршка од семејството. Ако нема поддршка од семејството, нема од своите наследници, поддршка, тој пчелар згаснува. Мало. Така и во апитуризмот. Младите луѓе во семејството, како група е тоа се веќе, семејствата се групи пчеларски, во кои што учествуваат и дојденци од надвор, или снаи, или не е битно, некаде и баш обратно е, жените се стартери, а мажите се придружители, се придружуваат, они поддршка даваат. Така да тоа и поуспешно некаде се покажува дека функционира и они се заинтересирани за добивање на странични приходи, бидејќи, како што реков, природата не е издашна како во минатото, што се зборува дека била, не е издашна до тој степен како што бара пазарот и автоматски пчеларот е ориентиран да оди кон странични приходи. Значи не директно од медот, како мед, него се добиваат други производи и се добиваат и се прават многу други услуги. Значи едукацијата на целата околина за важноста на пчелите за нашиот квалитетен живот е многу битна. И ете тоа се прави со туризмот. Со туризмот и едукација на младите, уште од млади години. Во школите не знам колку тоа е применливо и колку е... Многу е применливо. Многу е применливо. Докажано, еве во Словенија ви е приказ. Јас имам слики. Зборувам за кај нас, дека во обуката на младите... Во обуката е секако е докажливо. Можда, но ние немаме обука, немаме ние такво образование што е прагматички ориентирано. Значи, ние имаме теоретски ориентирано образование, кој што повеќе го избунува децата и дезориентира, отколку што им дава практични и прагматични насоки за нивниот непосреден живот што ги чека во непосредна еднина. За жал, ние мора да привршиме. Толку беше. Мене ми е многу драго што успеавме барем да направиме муабет на оваа тема и дека може би некои работи ќе се сменат со добра волја да на некој начин покрај толку многу пчелари ние заживееме со еден апитуризам. Драги гледачи, мислам дека ќе ве натераме да размислите малце и да во целото ова наше представување на пчелар, на пчелата, на нашата средина, на можностите во туризмот,
ќе имаме некое подобрување.